Народот ја препозна предавничката политика на СДС како на централно, така и на локално ниво. После погубниот договор со Бугарија, со кој се бришеше македонската историја, следуваше уште еден погубен договор со Грција, кој требаше да резултира со смена на име, идентитет, смена на учебници по историја, додавање фусноти на македонскиот јазик, негирање на сето историско минато, традиција и култура кои се нераскинлив дел од ова парче земја. Матните тендери и огромните суми разделени по блиски функционери, секојдневните милионски задолжувања кои не вродија со позитивни резултати, поголемите лаги за 500 евра плата, 100.000 денари за докторите, се работите кои оваа влада им ги понуди на граѓаните. За само една година народот ја препозна политиката на ефтин популизам, непотизам, вработување на најблиските роднини и пријатели по партиски клуч во општина Прилеп, УJП и други јавни институции.